Идемо. Да чуемо. На парламентарните избори во Хрватска, владеачката партија Хрватска демократска заедница на актуелниот премиер Андреј Пленковиќ освои убедлива победа, а нејзиниот најголем ривал, коалицијата Рестарт, предводена од Социјалдемократската партија, доживеа фијаско. Според резултатите на Државната изборна комисија, врз основа на обработени 86% од избирачките места, ХДЗ со своите коалициски партнери во некои изборни единици освоиле 67 мандати, заедно со три мандати добиени во дијаспората, додека на коалицијата Рестарт и припаднаа 41 мандат. По првпат од избувнувањето на епидемијата на коронавирусот во Швајцарија, од денеска е во сила задолжително носење заштитна маска во јавниот превоз. Маските исто така од денеска се задолжителни на сите летови на компанијата Свис. До денеска заштитна маска беше само препорака, меѓутоа мнозинството ја игнорираше препораката, поради тоа што мерката сега е задолжителна. Во Швајцарија досега се евидентирани над 32.000 случаи на заразени со коронавирусот и близу 2000 починати. За време на пандемијата на коронавирусот се зголеми и потрошувачката на алкохолни пијалоци во Германија, покажа студијата на Централниот институт за духовно здравје од Мајнхам и клиниката во Нирнберг. Според тоа истражување, една третина, односно 35,5% од возрасните жители на Германија изјавиле дека пијат повеќе за време на кризата на коронавирусот. Студијата, како што наведува, не е репрезентивна, но ги покажува првите сознанија за алкохолизам за време на рестриктивните мерки воведени со цел борбата против коронавирусот. Американскиот рапер Канје Вест на Твитер најави дека ќе се кандидира на овогодишните претседателски избори во САД, иако досега не презел активности во тој правец. „Мораме да го исполниме ветувањето на Америка со верба во Бог, обединета визија и изградба на иднината. Се кандидирам за претседател на САД“, напиша Вест на Твитер и веднаш доби поддршка. Технолошкиот милијардер Илон Маск му напиша: „Ја имаш целата моја поддршка.“ Истата поддршка стаса и од неговата сопруга Ким Кардашијан, како и од бројните обожаватели.